Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Во периодот од 2008 до периодот од 2013 година предвидено било да се исплатат 595 милиони евра за субвенцирање на земјоделството согласно три програми: за директни плаќања за финансиска подршка за земјоделството, за рурален развој и за рибарство. Но од 2008 до 2013 година се исплатиле 489 милиони евра со процентна реализација од 82%, што значи дека 105 милиони евра останале нереализирани средства. Оно што е најиндикативно овде е тоа што во периодот кога има потврлање од 2010 до 2013 година, во единствената година која била неизборна година, а таа е 2011 година, процентот е на реализација на овие средства е убедливо најнизок и тој изнесува на 79%. Додека 2011 и 2013 година, кои беа изборни години, процентот на реализација е 81, односно 82%, при што треба да се има предвид дека во 2013 година, на само два дена пред изборниот молк за локални избори, беа исплатени кон земјоделците 48 милиони евра, што е 58% од севкупно исплатените субвенции за таа година. Значи 50% од севкупно исплатените субвенции, непредвидени, непроектирани, исплатени, се исплатиле само два дена пред изборниот молк, што јасно кажува дека власта преку одредени институции ја засилува динамиката и го зголемува интензитетот на исплата на овие субвенции непосредно пред изборите. Но тоа е најголем, најмал проблем кога се говори за субвенциите, со оглед дека темперањето на на исплатата на овие средства е минорен во однос на тоа дека во однос на наводите дека тие се исплаќаат сумнително и контроверзно. Всушност такви наводи има и во тие не се паушални, тие се составен дел од извештај на Државниот завод за ревизија. Што? Да не тропа со раката. Од Државниот завод за ревизија, кој е мониторирал работата на надлежната платежна агенција за поддршка на земјоделството, преку која ги одобрува барањата на земјоделците и ги врши исплатите. Ова агенција и незината работа се мониторирани од 2014 година и Државниот завод за ревизија констатирал дека постои ризик при исплатата на субвенциите, тоа не се, нивната исплата не се спроведува согласно закон и процедура, дека се имитирани грешки и пропусти при самата пресметка на висината на директните плаќања, постои недостиг од интерни контроли во рамки на агенцијата, каде што постои по комплексен систем на обработка на тие барања, но што според мене што може би е најбитно, има недоволни контроли на терен. Се форсираат култури кои за кои Македонија како држава и земјоделскиот сектор е неконкурентен. Значи, тие посебно заблежуваат што се дава фокус на, во растителното производство, се дава фокус на култури, например, како оризот, кој, од кој има прекомерни количини и неконкурентен на пазарот, и како и други култури кои бараат големи услови за стадирање, за чување и слично. Па и култури кои имаат краток рок на трајање и мора брзо се продадат, а во ситуација кој што има необезбеден пазар, тие најчесто пропаѓаат. Исто така, генерална забелешка на луѓето кои ја познаваат оваа проблематика е дека во голема мера се фокусира на растителното на сметка на сточарското производство. Ако вкупниот увоз на храна и живи животни во 2006 година бил 288 милиони евра, во 2015 скокнал на 551 милиони евра, додека извозот во 2006 бил 153 милиони евра, а во 2015 дошел на 305 милиони евра. Овде е многу важно да се каже дека од 600 милиони евра, отприлика, колку што се трошат за увоз на храна, околу 100 милиони евра се за производи за кои нема услови да се произведат во Македонија. Тоа е, например, кафе или некои јужни овошја. Додека 500 милиони евра се одат на храна и на култури и на гранки за кои има амбиент да бидат произведени во Македонија. И се субвенционирани. И се субвенционирани. Такви се, например, месо, млеко и слично.
допълнително, в овој 10-годишен период, кој е предмет на анализата, значително расте увозот на месо и преработки од месо, или по прецизно 71 милион евра на во 2006 година, скока на 122 милион евра во 2015 година. Значи тоа е на месо и на преработки од месо. Од друга страна, се забележа паѓање на производството, на домашното производство на месо. Од 27.228 тони во 2007, паѓа на 27.410 тони во 2015 година. И тоа како детал може да се наведе дека зголемување има исклучиво кај свинското месо, дека говедското месо, овчето месо и сите други паѓа. Следствено на тоа, логично е што опаѓа и бројот на грла добиток во на ниво на држава со исклучок на свините. Истиот период и вкупното производство на млеко паѓа од 438 милиони литри во 2007 на 417 милиони литри во 2015, додека значително намалување има и кај производството на јајца, кои од 327 милион во 2005 паднале на 203 милиони во 2015 година. Во 2009 година се менува со законски измени се возможува рокот за исплата да не биде таковната година за барање одобрени одредена година, туку да биде средината на наредната година. Но праксата покажува дека овие исплати се долговлекуваат и 2 до 3 години, така што се формира еден магичен круг на пренесување на оврски од тековната за наредните години и кој го гуши земјоделството и не му дава простор за развој. И затоа многу е битно кога се збори за субвенциите во земјоделството да не се подлегнува и да не се потпаѓа на тие тези во јавноста само номинално колку се предвидуваат и колку биле тие во споредба со порано, туку треба да се фокусот да се задржи на тоа колку на вистински се исплаќаат, колку од тие што се исплаќаат за развојни цели, а колку се исплаќаат за покривање на долгови од минатите години. Значи, колку за потврда, последниве години околу една третина од средствата, или околу 50 милиони евра, се средства кои се предвидуваат за затварање на долгови од преходните години. Ноќен експрес на канал 77.